Бираме претседател на комисијата, повелете, колешке Мери. Вие сте прва. Празно. Празно. Ханиф, претседател. Значи, констатираме дека претседател на комисијата е колегата Ханиф Зендели. Добро. Почитувани колеги, кај мене постои силна надеж и јас би сакал да ве охрабрим сите заедно дека овој судски совет има капацитет, има енергија, има знаење да продолжи во иднина основните функции и задачи во рамките на својата надлежност да ги извршува и одговорно, и отчетно, и транспарентно. Ако се движиме во таа насока, ние треба денеска и така одговорно и да го решиме ова прашање со избор на заменик на претседателот на Судскиот совет, со кое прашање ќе го заокружиме раководството. Од тие причини, мојот предлог е за заменик претседател на Судскиот совет, го предлагам колегата Ханиф Зендели, од следниве причини, согласно своето убедување и верба. Колегата Ханиф Зендели е долгогодишен судија. Помина во Основен суд, а исто така подолг период беше и апелационен судија. Исто така, колегата Ханиф беше претседател на суд во два мандати. Овие, значи, негови придобивки мене ми даваат надеж дека располага и со стекнати знаења и со доволно искуство во менаџирањето како претседател, во релациите и комуникации претседател на суд, судски совет, а исто така колегата Ханиф како член на судски совет, избран од редот, значи, на судиите, е подолг период присутен во судскиот совет, што имал секако можност дополнително да го збогати своето искуство во решавањето на потребите, проблемите поврзани со судството. Ако ова прашање со овој мој предлог го заокружиме, тогаш ние добиваме и ја искористуваме оваа можност што ја спомна претседателот, од скоро време е дадена, значи, законска можност со судскиот совет да располагаат и управуваат, значи, судиите. Во овој момент двајца судии ќе го раководат судскиот совет, двајцата колеги, и претседателот и предлогот Ханиф Зендели да биде судски совет, мене ми дава надеж дека судскиот совет во иднина ќе постапи и постапува активно, објективно, ефикасно, одговорно, транспарентно во извршување на основните надлежни, основните функции во рамките на секојдневните работи. Мислам дека веќе многу кажа колегата Ивица. Ја благодарам за предлогот, поддршката. Сепак, тоа е тоа. Состојбата е таква како што е, знаеме сите, но во оваа состојба би сметал дека би можело заедно да постигнеме резултати, да направиме чекори кои и личат на судски совет, да донесеме мудри, паметни и добри одлуки кои треба да чекориме на тоа што ни е обврска. Го ставам на гласање предлогот даден од страна на колегата Ивица за предлог за заменик претседател да биде избран колегата Ханиф Зендели. Кој е за предлогот, колеги? Гласаме. Ален? Осум за, еден против. Уште еден. Уште еден да гласа. Девет за, еден против. Девет за, еден против. Значи, колеги, констатирам дека со оваа одлука е избран заменик претседател на Судскиот совет Ханиф Зендели. Го повикувам да седне на местото на... А му се зблагодарам на колегата Селим, со оглед дека Тоа е во оставка и, значи, Добро, сега новата столица. На Жешката столица, повелете. Значи, со среќа, колега. Седнете, колега. Значи,